Со поетски перформанс на учениците од двете основни училишта од Делчево синоќа заврши Делчевската поетска манифестација Вапцарови бранувања, што секоја година традиционално во месец декември ја одржува Националната установа Центар за култура Никола Јонков Вапцаров во чест на својот патрон и голем македонски писател Никола Јонков Вапцаров. Оваа година ги имавме најубавите песни, значи децата се гледа дека творат, дека имаат основа која што ја добиле во основните училишта. Се надевам дека ние со тоа што ги откриваме малите таленти, тие ќе добијат шанса да учествуваат уште на многу вакви поетски манифестации и својата креативност да ја збогатат и да станат еден ден писатели и поети во права смисла на зборот со своји пишани книги. Воедно на синокешната трета вечер од манифестацијата, организаторот ги прогласи најдобрите поети и поетеси кои со своји творби на тема Вапцаров и Македонија учествуваа на конкурсот и се представија на манифестацијата. Јас ја добив првата награда и многу сум среќна поради тоа. Сакам само да ги поздравам мојата менторка Маријана Стојменовска и мојата поранешна наставничка Елизабета Џеберска, бидејќи тие го дадоа целиот свој труд и вложија во нас многу емоции и се потрудија ние да бидеме повеќе емотивни и да пишуваме песни. Јас пишував песна на тема Ја љубам својата земја и добив прва награда. Мотивот за да ја напишам песната беше љубовта кон мојата татковина и секако конкурсот кој беше распишен по повод Вапцаровите бранувања. Јас сум Ана Накиева, пишував на конкурсот Вапцарови бранувања, го освоив првото место на тема Мојата татковина и сум задоволна со наградата. Првото место во категоријата пето оделение им припадна на Дамјан Маневски и Теодора Теодоровска. Во категоријата шесто и седмо оделение најдобри беа Елена Ангелова и Викторија Костадиновска и Верица Георгиевска и Јана Анакиева ги напишаа најдобрите творби во категоријата осмо и девето оделение.